Добро вечер. Започнува светот денес на Тера. Еве ги вестите на денот. Управниот суд ја отфрли тужбата на СДСМ. Општината отворена за помош на битолскиот Монмартр. Дали е исплатлива фотоволтаичната хидроцентрала на Стрежево? Битола почнува битка со глупците. Општината денеска на терен го посети опожарениот објект на детското ликовно студио, понудија максимална помош. Инаку вечерва на платото пред битолскиот Монмартр започнува детската ликовна колонија. Оливера Михајловска. Денеска во 21 часот свечено ќе биде отворено 33-тото издание на малиот битолски Монмартр. Несреќата која го снајде детското ликовно студио нема да ги одложи активностите. Општината денеска на терен да ја види состојбата. Колку што сум информиран, овој објект е во план да се реконструира преку Министерството за култура и навистина немам точна информација до каде е таа постапка, но во секој случај ние стоиме на располагање максимално да помогнеме за санација на овој објект. Значи, ова е во срцето на старата чаршија, ова манифестација е исклучително значајна и стоиме на располагање и во текот на манифестацијата да помогнеме, бидејќи предпоставам дека ќе излезат непредвидени проблеми заради новонастанатата ситуација, но и пуштаме техничка екипа, луѓе кои што се занимаваат со електроинсталацијата, комунална инфраструктура, наши инженери кои што ќе проценат отприлика што можеме да помогнеме интервентно, за да можеме овој објект да оставиме во функција. Максимално стоиме на располагање целата манифестација да протече во најдобар ред, а сите наши гости да ги имаат позитивните впечатоци за Битола, за Република Македонија и во таа списла, на кој ќе му кажеме дека максимално 100% стоиме на располагање, во секој вид помош што му треба, општината ќе помогне. Проектот бил направен. Проектот е веќе направен, се знае што треба да се адаптира, излогот, пенџерината, кровот, натрешниот дел, меѓутоа тоа до сега требаше да се направи, тоа ми се чини некоја фондација француска, нека така, да ова издание навистина наликува на прав Монмартр, тоа беше нивна цел и верувам дека децата се многу разочарени што денеска дојдоа, кога ја видоа прво стигнаа тука, кога ја видоа скатата, солзи радосници, плачеа, кога дојдоа кај мене, ќе се прекаснам, Господ сакаше да не изгори зградата, али тука е, иконите се да чува, значи како е. Хаджи Антоновски замоли решенијата околу опожарениот објект да се прават откако малиот битолски Монмартр ќе биде затворен. До сега се уште тие екипи ги очекуваме од полковница ми се чини, од Сараево и од Орел. Така веќе може се во овој момент стигнати, сите си кои добија рекламниот материјал, табли, бојци, сандучина, сето тоа се тие комплетно опремени. Колку деца се? 70 деца ќе бидат. Значи, од Хонг-Конг имам околу 30 учесници, поточен од околу 30 гости, од нив ќе бидат околу 15-16, доваѓа и родители, желба му е, бидејќи 9 години со ретни доваѓа. Ја сакат Битола, и кога ќе сидат од овде, като викат, те сакаме Битола, те сакаме Македонија, дали има поголемо богатство за нас, за Битола, тука, да го ставиме Коста како Коста. Човек кој што ги сака децата. Хаджи Антоновски вели, Монмартр живее и ќе живее и представува бренд за Битола и Македонија, но и за светот. Владата на Србија денеска донесе одлука за укинување на водредната состојба на целата територија на земјата Јави Тањук. Одлуката е донесена на владина седница на која по предлог на српскиот премиер Александар Вучиќ е решено да се подготви посебен извештај за мерките преземени за време на поплавите, кој ќе биде доставен до собранието на Србија и презентиран пред граѓаните. Предходно председателот на Српскиот Црвен Крст Драган Радановиќ соопшти дека според најновите податоци како исчезнати за време на поплавите на Србија се водат 73 лица. Тој информираше дека досега се евакуирани околу 34.000 лица, кои се сместени во 140 прифатни центри ширум земјата, како и кај свои роднини пријатели. Началникот на секторот за водрени состојби при Српското министерство за внатрешни работи, Предраг Марич, соопшти дека состојбата со поплавите во Србија во моментот е стабилна, но дека и во следните 4 дена ќе продолжи следењето на ситуацијата со нивото на водостојот со реките. Ситуацијата во Белград на реки
реките Дунав и Сава, Сава е стабилна, а во очекување е пораст на водостојот во текот на денов. На Дунав состојбата е по целосна контрола. Водостојот кај Безден е под границата на редовната одбрана, а во Унгарија е во натомошен пат. Ситуацијата во поплавените места во Срем се смирува, но сепак ситуацијата не е безбедна за враќање на евакуираните граѓани, изјави координаторот на кризниот штаб во Моровиќ, Младен Курибак. Се очекува денеска евакуираните жители на Барич да се вратат во своите домови. Представничкото тело на ромите денеска на пунктот кај стоковната куќа Јавор со донација за настраданите од поплавите за Балканот. Представничкото тело за ромите, кое е дел од координативното тело денеска со свој пункт пред стоковната куќа Јавор, се вклучи со донација за населението од подрачијата погодени од големите поплави на Балканот. Ромите од Битола организираме 4 дена во акција, ќе трае до утре. Секој ден започнат од 10 до 16 часа. А денес не ние представничкото тело за роми, кој овој ден сакаме да го направиме поуспешен, како петок. Значи петок значи кај нас голем ден, джума, значи петочни ден, значи помош и солидарност до сите луѓе, до сите граѓани, кои најпоќе се потресени во Србија, Босна и Херцеговина и Хрватска. Значи сакаме со ова да покажеме ромите една хумана акција, дека и ромите учествуваат секогаш и биле хумани и ќе останат хумани. Битолчани донира различна хуманитарна помош од парични средства, храна, облека, хемиски производи за населението од подрачијата погодени од големите поплави на Балканот. Се вклучени лица, индивидуалци и голем број на фирми, вели Андонов. Очекуваме се бројот да биде поголем. Сада сега имаме нешто сардини и вода. Некој се нуда за пари, меѓутоа ги обраќаме да се обратат во Црвениот крст таму парите да ги донират. Зошто ние со пари не располагаме, и тоа со прехрамбени продукти, може. Кој сака граѓани, а токму денешниот ден овде најфреквентно место на ромите, кои се движат ромите тука, и очекуваме од ромите уште поголема помош. Граѓаните својата хуманост можат да ја покажат и на жиросметката која е отворена на ниво на Општина Битола во координација со координативното тело за помош, што се испраќаат во Србија и Босна и Херцеговина. 53004010169167 депонент Охридска банка, целна дознака за настраданите од поплавите во Република Србија и Босна и Херцеговина, примач Црвен крст Битола и на телефонските броеви на сите оператори во државата 077070075 143400. Шест шлепери со 20 тонни хуманитарна помош вчера тргна од магазинот на Црвен крст во Момин поток кон Босна и Херцеговина. Помошта за настраданото население од поплавите обезбедена од индивидуални донации на граѓаните, донации од фирми и од залихите на Црвениот крст. Црвениот крст испрати 200 тонни хуманитарна помош, претежно вода за настраданото население во Србија. Македонските граѓани понатаму продолжуваат да донираат. За вчера биле собрани 7 тонни храна, 4 тонни средства за хигиена, 1500 кеби на 42 тони вода. Преку уплата на жиросметката на Фонд на Солидарност собрани се околу 20.000 евра. Црвениот крст упатува апел до сите заинтересирани кои понатаму сакаат да помогнат, тоа да го сторат преку парична помош, преку уплата на жиросметка Фонд на Солидарност 300000000132796, даночен број 40309842711, Комерцијална банка. Донирање 100 денари со повик на бројот 143400 од сите мобилни оператори, конзервирана храна, средства за хигиена и за дезинфекција. Болницата Плоднос од Битола со хуманитарна акција за настраданите од поплавите на Балканот. Целиот медицински персонал, предводен од доктор Таше Трпчевски од болница Плоднос во Битола, се вклучи во хуманитарната акција за помош на настраданите од поплавите во подрачијата на Србија, Босна и Херцеговина и Хрватска. Болница Плоднос се активира во насока на помош на настраданите лица, кои меѓу другото, како што вели Трпчевски, постоеле повеќе причини. Болница Плоднос несебично се вклучи во акцијата за помагање за елементарната непогода, кај што ја снајде Србија, Босна, Херцеговина и Хрватска, од неколку причини. Прво, заради тоа што е хумано, а ние сме хумани доктори, сестри и медицински персонал. Второ, заради тоа што јас завршив субспециализација во Србија.
трето заради тоа што моите деца завршија факултет во Србија и четврто заради тоа што имаме многу пациенти кои што доаѓаат кај нас да лекуваат стерилитет од Србија. И имаше многу причини за да им помогнеме на овој народ кој што некако мене ме задолжи. Следејќи ги насоките и апелите на хуманитарните организации на погодените држави и апелот на Црвениот крст на Република Македонија, помошта во хигиенски и медицински препарати е меѓу врвот од потреби за да им се помогне на населението, вели Трпчевски. Од тука Плодност ги презеде сите активности за реализација на донацијата. Сумата е скромна, околу 60.000 денари, се состои од памперси, влошки и дезинфекциони средства, меѓутоа на Српско-Македонското друштво им стоиме на располагање во Битола за наредна финансиска или материјална помош. Од болница Плодност велат дека и понатаму ќе ги следат состојбите и развојот на ситуацијата во поплавените региони со цел навремено да одговорат на апелите за хуманитарна помош кои ќе овозможат што полесно надминување на оваа катастрофална непогода. Битола со срце за Србија, Босна и Херцеговина и Хрватска. Хуманитарна акција на битолчани кои не познаваат граници. Сабота, 12 часот, плоштад Магнолија, директен пренос на Тера. На иницијатива на градоначалникот на Општина Новаци Лазар Котевски дениска се одржа состанок на кој се формираше координативно тело, кое ќе действува превентивно со цел спречување на појава на поплави и несакани последици од истите. Поучени од она што деновиве е најактуелно, а тоа се поплавите кои ги зафатија нашите соседи, Србија, Босна и Херцеговина, а со оглед на тоа што нашата општина е подлежна на вакви појави, инициравме средба на која беа поканети представници од јавен и приватен сектор, кои можат да действуваат во превенција од појава на поплави на територијата на општина Новаци. Морам да кажам дека сум многу задоволен од прифатеноста на мојот предлог и од спремноста сите да се вклучат и заеднички да поработиме на превенцијата. Добивме целосна поддршка со механизација и работна сила за чистење на канали и речни корита од рек Битола, Битолско поле, Македонски шуми и од Центарот за заштита и спасување, но особено ме радува што сакаат да се вклучат и приватниот сектор, а тоа се фирмите Зигпел Агонија и Стентон Градба, рече градоначалникот Котевски. Еве што ќе гледате во продолжение. Пук на летото во градот. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Доделени наградите на биеналето на македонската архитектура. Матурски бал на Горната гимназија. Викендов концерт на дуото Аксел Цвингенбергер и Винс Вебер. Весела и единствена матурска забава на Средното музичко училиште. Сашо Ресит и Нокнет клуб Позитив организираат хуманитарна забава. Пук на летото и во Битола, сладолетот, кусите ракави, заштитата од сонце се основните карактеристики. Времето во Македонија претежно сончево со локална облачност и топло. Попладне нестабилно со услови за слаби локални врнежи од дожд и грмотевици, ќе има во западните и северозападните предели. Ќе дува слаб северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува и североисточен ветер. Утренските температури ќе се движат од 7 до 15, а максималните дневни температури ќе достигнат до 22 степени. Односно до 32 степени Целзиусови. УВ индекс од 7. Во Скопје, денеска ќе биде претежно сончево со локална облачност, попладне зголемување на облачноста, слаб северозападен ветер, утринската температура од 12 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 29 степен. УВ индекс 7. Во Сабота ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и грмотевици, слаб северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува и умерен западен ветер. Утринските температури од 8 до 16, а максималните дневни температури ќе се движат од 20 до 30 степени. УВ индекс 3. Во недела во Македонија ќе биде претежно сончево со локална облачност, попладне нестабилно со услови за слаби локални врнежи од дожд и грмотевици. Ќе дува слаб северен и северозападен ветер, а во западните предели ќе дува умерен западен ветер. Утринските температури ќе се движат од 7 до 15, а максималните дневни ќе достигнат до 23, односно до 33 степени. УВ индекс 6.
И годинава систематска дератизација во градот, односно чистењето од глувци, ќе се третира и депонијата Меглинци и дивите депонии околу Битола. Стево Башуровски. Центарот за јавно здравје од Битола ја информира јавноста дека во периодот од 25 мај до 4 јуни оваа година, екипи на центарот ќе спроведат првата фаза од пролетната превентивна систематска дератизација, тоа е поставување на отровни мамци за уништување на глодарите глувците. Со дератизацијата ќе бидат опфатени подземниот канализационен систем со ревизионите и прифатните шахти во сите реони на градот со инфестација на 30%, прифатниот канализацијски систем во околината на објекти од посебен јавен интерес, како што се детските градинки, училиштата и факултетите, домовите за сместување на ученици и студенти, старските домови, домовите за деца без родители и други јавни институции. Ке се третираат и канализациите на колективните стамбени згради, јавната депонија Меглинци и дивите депонии во градот. Дератизацијата ќе се извршува со поставување парафински блокови, отровни мамци со сина боја во шахтите, доколку се дојде во контакт со мртви глодари, да не се фаќаат и фрлаат, туку да се извести Центарот за јавно здравје. Се испитува исплатливоста на фотоволтаичната хидроцентрала на Стрежево. Оливера Михајловска. Поволната хидролошка состојба од последниве месеци ја врати одамна изгубената надеж на пелагониските земјоделци дека летово ќе имаат можност кога сакаат да ги наводнуваат своите полиња. Веќе акумулираните околу 60 милиони метри кубни вода се уште не нудат целосна комоција, но влеваат сериозен оптимизам за тоа што количините на влез во акумулацијата понатаму се на завидно ниво. Ова претпријатие со планови за проширување на делот со изградбата на хидроцентрали. Имаше најави за изградба на фотоволтаична хидроцентрала која нема да има загуби, бидејќи и од водата и од сонцето ќе црпи енергија. Стрешево во буџет има предвидено некои почетни активности околу проектирање на идни фотоволтаични централи на делот кај акумулацијата. Последните наши испитувања кажаа дека доку не се влези во на ставка на привилегирана цена, не е исплатлива таа инвестиција. А во однос на хидроцентралите, единствено нас во Метропија на располагање уште една хидроцентрала која не е изградена, тоа е Хец Лера. Тоа многу години назад се спомнува. Во моментов со експерти правиме дополнителни анализи, што значи инвестирање во таа област, рок на исплатливост и така натака. Значи, би требало негде до крајот на август да имаме почетни информации и после тоа да видиме моделот на финансирање, дали ќе одиме по пат на јавно-приватно партнерство, дали ќе констатираме дека тоа е неисплатливо и така натака. Стрежево како секундарна дејност го има и рибникот под браната кој согласно проектираните количини на риби работи со полна бареа. Прилепчанец лажно им ветил работа во странство на 14 лица и на тој начин заработил околу половина милион денари, соопшти Министерството за внатрешни работи. Во јануари годинава лицето со иницијали ХП 44 години од Прилеп основал друштво за производство, превоз и услуги преку кое објавил оглас дека нуди работа во Холандија, Белгија и Германија, за која заинтересираните лица требале да поседуваат бугарски пасош и да уплатат 550 евра на жиро сметка. Сумата која требало да ја уплатат била предвидена за трошоци за авионски билети, престојувалиште за 14 дена, како и поддршка и посредување за вработување, за пријавување престој во странската држава и трошоци за агенцијата. ХП, ветувајќи им дека по заминувањето во странство ќе подпишат договор за вработување, а во рок од 12 месеци, доколку не добијат соодветен предлог за работа, таксите за престој и превоз ќе им бидат вратени во вредност од 250 евра. На ваков начин тој измамил 14 лица кои заминале на работа во странство, а со тоа се стекнал со противправна имотна корист од 466.988 денари. За паричните средства кои измамените луѓе ги уплаќале на жиросметката на правното лице ХП, немал книговодствена евиденција и за влезот и трошењето на парите од оштетените лица. Полициската станица од Прилеп понесе кривична пријава против лицето ХП за сторени кривични дела, измама и фалсификување или уништување деловни книги. Управниот суд ја отфрли жалбата на СДСМ. Управниот суд денеска одлучи отие безпредметно барањето на пратениците на СДСМ за одлагање на верификацијата на нивните мандати. Одлуката судот ја темели врз основа на тоа што тужбата за овај спор ја оцени како недозволена. Пред управниот суд не може да се поведе управен спор за работи за кои врз основа на уставните овластувања директно одлучува собранието, стои во судската одлука. Во образложението на управниот суд стои дека за Роза Топуз
Кузовска-Каревска. Адвокатот која застапува опозицијата нема уредно полномошно, па затоа тужбата е отфрлена како неуредна. СДСМ побара Управниот суд да воведе времена мерка за стопирање на одлуката на собранието со која се верификуваа мандатите на пратениците од оваа опозициска партија. Во посета на првиот човек на Алијансата и повторената порака дека бескомпромисно решение на спорот со Грција нема покана за членство, според аналитичарите станува и кристално јасно дека Алијансата игра отворено на картата, а Ахмети во омекнувањето на Груевски. Притисокот станува очигледен, коментира за Дојче Веле Исмет Рамадани, председател на Евроатланскиот совет на Македонија. Самото доаѓање на Расмусен, ако се чита меѓу редови, треба повеќе да се свати како еден притисок, а во исто време и оваа посета доаѓа како поддршка на ставовите на Али Ахмети, како лидер на ДУИ, кој го изразува повеќе тој ентузијазам за влез во НАТО и решение на проблемот со името, коментира Рамадани. Поранешниот амбасадор Ристо Никовски пак смета дека е непримерно што НАТО продолжува да демонстрира непочитување на хашката пресуда, што според него е класично игнорирање на меѓународниот правен поредок. Тоа што се игра преку Ахмети според него е провокација. Според поранешниот амбасадор на Македонија во НАТО, Нано Ружин, освен проблемот со името, на контото на Македонија тежат и други пред се внатрешно политички проблеми со демократските процеси, што известно е дека Расмусен му ги кажал на Груевски. Ахмети според него е погрешна адреса. Еве што донесува светот. Мртви луѓе по улиците во украинската Луганска област. И за други вести од светот по паузата останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Дера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал dera.mk. Прашањето за ова недела гласи: колку пари се потребни за матурската прослава? До 10.000 денари, до 15.000 денари, над 15.000 денари. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Tera телевизија. Едно лице загина во пресметка меѓу полицијата и демонстрантите во Окмејдан, пред градието на централниот дел на Истанбул. Турската полиција истрелала солзавец за да ги растера демонстрантите кои фрлале молотови, коктели и камења кон неа во предградието Окмејдан. Како што пренесува Ројтерс, повикувајќи се на неименуван болнички извор, во пресметката загинал 30-годишен маж. Инцидентот се случил кога група од 15 млади лица излегла на демонстрации за момчето кое загина во претходни судири со полицијата и катастрофата во рудникот што се случи минатата седница и во која загина 301 лице, известува агенцијата Доган. Ројтерс наведува дека полицијата пукала во воздух откако левичарите фрлале молотови коктели и камења кон нивните возила. Припадници на украинската екстремистичка група Десен сектор убиле 30 воени регрути кои го положиле оружјето за да го заштитат цивилното население во украинската Луганска област, јави ИТАРТАС. Во повеќе судири меѓу украинската војска и проруските сепаратисти во Луганск засега е потврдено и дека се ранети 32 лица. Портпаролот на силите на самопрогласената Луганска народна република Остап Черни изјави дека инцидентот со воените регрути се случил вчера за време на разговорите меѓу сепаратистичката така наречена народна милиција и владините сили во градот Приволје. Тој истакна дека 30 припадници на украинската армија го положиле оружјето за да ги одбранат цивилите, пошто екстремистите од десниот сектор сите ги убиле. Според него, 11 оклопни возила на украинската национална гарда учествуваа во тие судири. Украинската војска вчера најверојатно погрешка отворила оган кон своите сили кои се враќале во близина на градот Рубежное во регионот на Луганск и уби четворица војници и рани уште 16, изјави воен лекар. Поранешната премиерка на Тајланд Јинглук Шинаватра со воена придружба денеска е одведена во објект на тајландската армија во Бангкок, но засега не е познато дали е уапсена. Таа денеска минала неколку часови на информативен разговор во армиска институција во Бангкок со представници на воените власти, но во услови на целосна цензура што ја воведе воената хунта. Нема никакви сознанија за тоа какви се намерите на лидерите на хунтата. Покрај Шинаватра, која пред 10 дена беше сменета од функцијата, откако тајландскиот врховен суд ја осуди за злоупотреба на власта, а Државната антикорупцијска комисија ја осумничи за корупција со субвенциите што незината влада им ги дава на фармери
волонтерите на сослушување и на информативни разговори, хунтата повика и други 140 политички личности. Армијата им забрани на 155-те истакнати тајландски политичари да ја напуштат земјата без дозвола и знаење на воената хунта. Евроскептичната партија на крајно десниот холандски политичар Герт Вилдер се најде на третото место на изборите во четвртокот за Европскиот парламент според излезните анкети. Пред партијата на Слободата на Герт Вилдер се најдоа две проевропски групации, Демохристијанската од десниот центар и партијата од политичкиот центар Демократи 66, кои се борат за првото место со околу 15% од гласовите на избирачите и секого очекува по 4 места во Европскиот парламент. Покажува анкетата која што за холандската јавна телевизија врз 40.000 испитаници ја спровел институтот Ipsos. Антимиграцијската и антиисламска партија на Вилдерс, за која што се сметаше дека ќе победи на изборите за Европскиот парламент, има поддршка од 12,2%, наспроти околу 15%, колку што покажуваат предизборните анкети. Се веруваше дека партијата на Вилдерс, која што планира да влезе во сојуз со Францускиот национален фронт и другите тврдолинијашки евроскептички партии, на изборите ќе добијат поддршка од 23% од избирачите. Либералната партија на премиерот Марк Руте освои 12,3% од гласовите и ќе ги задржи трите места во Европскиот парламент и покрај слабото економско заздравување. Според американската невладина организација, само за период од 2003-2011 година од Грција биле изнесени над 260 милиарди долари преку перење пари, корупција и затајување даноци, а во 2010 година нелегално влегле 90 милиарди долари. Милиарди валкани пари биле испрани низ грчките банки во период од 10 години од 99-та до 2010-та година, пишува весникот Етнос, повикувајќи се на Комисијата за етика во грчкиот парламент. Голем дел од финансискиот криминал во земјата бил извршен во периодот од 99-та до 2010-та, кога се смета дека повеќето валкани пари поминале низ банкарскиот систем. Од Службата за борба против финансискиот криминал било упатено барање до парламентот да интервенира за да нема правни лекови за тие активности, а исто така и до банките за побрзо да ги обработуваат податоците, создавајќи регистар за банкарски сметки. Според американска невладина организација, само за период 2003-2011 година од Грција биле изнесени над 260 милиарди долари преку перење пари, корупција и затајување даноци, а во 2010 година нелегално влегле 90 милиарди долари. Грција пред кризата беше на второто место по сивата економија меѓу 25-те земји членки на Организацијата за економска соработка и развој. Најголемиот фудбалски настан пред светското првенство во Бразил е финалето на Лигата на шампионите помеѓу два клуба од ист град. Во Лисабон, каде в сабота ќе се игра мечот за титулата, се наоѓа колегата Зоран Мишевски, па да го чуеме неговиот извештај од двата табора. Овој викенд Лисабон, а не Мадрид, е главниот град на Шпанија. Близу 60.000 навивачи на двата мадридски клуба Реал и Атлетико ќе се преселат во португалскиот главен град во четвртото финале на два клуба кои што доаѓаат од една иста земја, а првото градско дерби за европската титула. Реал Мадрид пристигна синоќа, Атлетико денес попладне и двете екипи првиот контакт со тревата на Ла Луш ќе го имаат во вечерниот термин кога се предвидени двете пресконференции на Анчелоти и на Симеоне. Има безброј дилеми околу тимовите и на едната и на другата екипа. Анчелоти сигурно не може да смета на казнетиот Чави Алонсо, кој што е сепак со експедицијата тука во Португалија. Веројатно нема да игра ниту Пепе, чиј што шанси за опоравување се мали, а веќе во контакт со топката и заедно со екипата се Бензема и Кристијано Роналдо и ќе бидат во стартниот тим. Подготвени се од првата минута да играат и Ларамендиили Кедира во средниот ред и Варан во одбраната. На спротивната страна, мали се шансите да настапи Диего Коста, без разлика што вчера тренираше со екипата откако дојде во Белград и се лекуваше кај фамозната српска докторка Ковачевич. Арда Туран исто така е неизвесен и меѓу него и Раул Гарсија Симеоне ќе бира за стартниот тим. Од вчера во центарот на Лисабон е отворен така наречениот фудбалски фестивал и музеј кој што е поставен на голем простор во срцето на градот, како голем дел од туристите и навивачите би му посветили повеќе внимание. Во музејот на Лигата на шампионите изложени се фотографии и автентични топки со кои што се играл во финалето на Лигата на шампионите, дресови со потписи на големите звезди, па дури во еден период и големиот сребрен пехар со уши. Во овој простор се очекува денес да биде одигран и меч на ветераните, така наречен Ultimate Champions меч, во кој што ќе се сретне португалската репрезентација против All-Star тимот. Селектори ќе бидат Паоло Футре и Емилио Бутрагењо. Од Лисабон, Зоран Мишевски.
Топло време и во наредните денови од 24 до 27 степени, викендов сончево и малку дошт. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Се чини дека 67-то издание на филмскиот фестивал во Кан не само што ги задоволи филмските апетити на посетителите и гостите преку промоција на вистински кинематографски изданија, туку промовираше вистинска звездена агенда. На еден невообичаен начин, деновиве Француската ривиера пулсира не само во духот на филмот, туку и на модата. После култните забави на Джорджо Армани, на Келвин Клайн, компанијата за накид Шопар, на ред беше и журката на Роберто Кавали, која се случи вчера вечер на неговата јахта. Холивудските звезди дефинитивно фрлија сенка на францускиот шарм и заедно со домаќините на забавата, модниот дизајнер и неговата понежна половина и бизнис партнер Ева Кавали, направија фасцинантна дружба, која траеше до раните утрински часови. Меѓу присутните имаше голем број познати личности од светот на модата, филмот и музиката. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатен викенд со Тера Телевизија.